palcem? Zopakuju se. Dobro večer, Prilep, grad heroj. Grad heroj 41. Grad heroj 2001. No za žal, neko ja zaboravio je 2001-ta, ja zaboravio je 41-ta. A ki ja zaboravat, verovatno je 2012-ta godina. Ja sam kao sobstvenik i glavni i odgovoren urednik na vestniku od Tohridskaj, burno gi sledam na stanite. Во мојата 25 годишна кариера како професионален новинар, истражувач и колумнист, аналитичар, ова прв пат го видов што ни се случи нас на 23 декември. 24, пардон. И никогаш повеќе да не се повтори. Беа погазени моите колеги новинари. Беше погазена демократијата. Беше погазен уставот. Беа погазени законите во Република Македонија. Зашто не го донесат насила и законот за бранители? Нема никој! Градоначалникот тоа вас на Прилеп ви го должи. Се надевам дека некој е иден градоначалник, кој може би ги вас овдека е. Ке се сети на законот за бранители. Ке се сети на бранителите од Прилеп. Ке се сети на сите оние прилепцани кои го дадаа својот живот на бедемот на Датковината. Ќе се сети на легендата од генерал Васко Карангелески, кој беше 41 година ликвидиран од тогашниот режим. Како новинар, ќе ги следа будно наставите. Ќе информирам обективно, како што правев и до сега. Жално е што некој мисли дека може нашата новинарска етика и професија да ја уништи. Меѓутоа ќе опорачаме на голема мисла на негош, која ќе ја преведам на македонски. Оревот е чудно овоше. Ти го кршиш, тој завиди крши. Пробаја да не скршат нас новинарите. Може тој и од Сите, и од Каналте, другите не. Веќе не е ништо исто од оној црн понеделник. Веќе не е ништо исто од кога беа тепани новинарите и пратениците на своите работни места. Тога што остана со нас обичните граѓани, што ќе ни прават? Ќе ни го прават истото? Е, нема. Затоа го потражуваме овој отпор, за да не ни се случи и нас истото. Веќе, работата е едноставна. Или сме за режимот,
Или сме за овој отпор и носење на демократијата во оваа држава. После враќањето на демократијата, сите се враќаме на нашите задачи. Политичарите на политичките, ние на граѓанските иницијативи. А не како досега, и не како сега, со оваа власт и со овај режим. Секоја граѓанска иницијатива да биде згушена и да се плашиме. Сега ќе не згушат, овој ќе го купат, оној ќе го купат. Е, нема веќе, никој не е подкуплив, сите ќе издржиме. И да ригорозно казнува, не се применува член 178 од законот кој гласи, кој треба да првен да то помени, па потоа да ти даи укор таму и да минимални казни. А Ида Вдујчан ги казнува од 3250 евра. 3250 евра нема Вдујчан роба, а казне 3250 евра. Социалното, со правдата наша, да си ги бараме парите, слежени директорката, викна безбедувајне. Почнаа да мават безбедувајнето. Во мене почна да мават, вајца безбедувајне. Ме купна ја несвес, падна, дојде во за помош, ме однеса до болница. Каква држава е ова, Арамија? 5 месеци не те парим, а имам 4 деца. Од едно питање се гледа, од нигде никаде нема. Арамија држава е ова. Јадачка е. Што да кажам, тоа ја бекте падата таа. Сакам да ви кажам уште нешто. Се дрзнаа да глумат спорт. Го уништија Прилепскиот ракомет. Традиција негувана 50 години. За потоа да оформат некое локално клубче во нивната управа мора да бидат сите членови на ДПМН или пак нивни симпатизери. Замислете. Затоа ќе раздени и тој ден. Ова е како порака за нив. Кога тие што го озваничија лудилото, таа фашистичка багра и сегашниот градоначалник ќе бидат казнети. Да сте здрави и живи. Да живее Македонија. И благодарам. Се плаши, народ се буди, слободна се раја.